Добро вечер, Македонија. Петри Сарачини, Зоран Маджовски, Гега и Столен Алмов. Вечерва нема да има поплави, ама ќе зборуваме за поплави. Се надам дека ќе нема да има поплави и во наредните 100-200 години, или ако има, да бидеме подготвени, жртви да нема, да бидеме организирани, водата да си тече низ канализирани текови и се да биде во ред. Вечерва ќе зборуваме за поплавите. Природа и обштество, господова работа или обштествена катастрофа, природни и политички поплави, времето во невреме, жители од поплавениот регион, ке имаме во програма, од светот компарации на прогнозирање, мерење, предупредување, прогнози, јавувања на слушатели, информации, каде можете да дадете помош, каде можете да побарате помош за настраданите. Сето ова што се случува, во целата оваа голема несреќа, може би една мала среќа, е тоа што сите разбравме во земјава колкав капацитет и каков капацитет имаат нашите институции, тие што ние ги плаќаме, ние сме ги избрале, да се справат со вакви ситуации. Тоа беше еден силен, пороен дожд, но ништо повеќе. Доколку инфраструктурата беше одржувана, доколку беше изградена таа што треба да се изгради, доколку начело на институциите беа компетентни кадри, доколку и во пониските ишалони имаше компетентни кадри, секе беше поинако. На Арама не знаат како се вклучуваат пумпите за испумпување на вода. Председателот господинот Иванов да ги вклучи воздухопловните единици при Министерството за внатрешни работи и армијата на Република Македонија и со хеликоптери да се достави храна каде што е најпотребно. Имате ли коментари, господине Режепино? Оној дел каде што били луѓето треба да дојдат и треба да има организиран превоз, сметам дека е многу битен дел, бидејќи социјалните мрежи се преполни од коментари што треба да правиме, зашто власта не направила нешто, но ајде да се фатиме за лопата и да им помогнеме на луѓето. Но како кога нема превоз? Автобусите до Стајковци, да речеме, не возат. Много луѓето не знаат каде е Ченто или кои што се други градови од Скопје сакале да дојдат. А имаме такви волонтери кои што дојдат од Охрид, дојдат од Битола, дојдат од различни места дури од Скопје, кои што никогаш не поминале на Ченто, доаѓа со нас. Ние возможувавме во рамките на нашите можности да дојдат да бидат заедно со нас на терен, да се пробиеме до сите можни места каде што има потреба или каде што сметаме дека е најкритично или каде што сметаме дека можеме да што е најпотребно сега. Значи, што е најголемиот проблем? Значи, луѓето во овој момент, ѓубрето, после, водата е исцрпена. После три дена, поголемиот дел од водата е исцрпена. Мал дел е останат во делот кој што е, да речеме, на патосите, има кал, има такви работи, и луѓето кои што живеат таму, бидејќи во никакви услови преживуваат веќе трети ден, се премногу уморни самите да црпат калта и водата. Многу е битно да имаме луѓе, да имаме волонтери кои што ќе можат да им помогнат во тоа, и тоа го правиме ние моментално на терен. Што треба физичка сила? Физичка сила е премногу потребна, и како што спомна Петрит, многу не е потребна опрема за тоа. Значи, потребни се чизми, одела, лопати, крампови, да, и за да можеме да мебелот е расипан, повеќето кај сите луѓе шпорети, има секакви работи кои што се уништени, луѓето ги фрлат на улица надвор, нема доволно камиони, нема доволно багери кои што ќе го соберат тоа, бидејќи најавија ќе врнело сега утре најверојатно. Се надевам дека нема, а ако биде такво нешто, значи повторно ќе имаме затворени улици со ѓубре каде што водата нема да може да помине и ќе се врати повторно во дворовите, ќе имаме повторно уште една штета. А канал 77. Е, тоа беше таа драма што ја собираше и монтираше Зоран Маджовски. И нашите гости втори, трет, така да ја не. Професорите Александра Трандафилов од Шумарскиот факултет и Ивица Милевски, Институт за географија. Правеше во иконицата, ве вика? Не. За водните токови, за... Не. Значи, јас потенцирав и да... Тоа мислам дека вчера го кажав за Телма, може би за Нова, дека станува збор за еден сериозен проект. Не станува збор за некоја регионално патче, него станува збор за значаен проект.
При изработката на проектната документација, сигурно предходно треба да следи изработка на студиски решенија, со кои ке се дефинираат сите можни решенија за евакуација на такви очекувани води. Ова делница се наоѓа во голема депресија, значи на таа целата делница, и мене ме чуди од тоа што го видов на терен и што многу добро се гледа снимката на хеликоперот на МВР. Значи на оваа делница имаме големо зазерување, а гледате низводно, нема нигде отекување на овие води. Се постава прашање, значи проектанти, инвеститор, надзор, не ли размислуваат дека утре ќе дојдат, зашто од Скопска Црна Гора, значи тоа се комплетно, значи една цела поројна серија, и тоа од едно сливно подрачје кое што е од целосно обешумено. Скопска Црна Гора, така? Од Соболена Скопска Црна Гора. Да, обешумена Скопска Црна Гора, така, натаму и така, натаму. Тоа е најобешуменото подрачје во Скопскиот регион. Господине Милевски, вие бевте доста актуелен, имате свој сајт, самите излеговте со информација, со анализа зошто и што се случува со времето. После неколку дена од ова што се случи, откако полека почнуваат работите, не да се разбиструваат, меѓутоа колку толку да се собираат различни информации, анализи, компарации и така натаму, и од тука и од странство, што можете првично да кажете? Првично може да кажеме дека она што го објавивме ден по невремето и поплавата, навистина се покажа главно, значи, во консултација со колегите и она што се случува, дека причините лежат, како што каже и професорот Трендафилот, и во природата, и во големата количина на врнежи, меѓутоа и доста во човечкиот фактор, како што наведовме тама, значи, од мерки во минатите децении што не биле преземани на вистински начин, или да кажеме контрамерки со кои што уште повеќе се зачепени или запуштени дренажните канали, она што го спомнавме околу обиколницата, претераното обешумување на тој дел на Скопска Црна Гора. Да прочитам некои пораки од слушатели. Вели, таму кај што течела вода, пак ќе тече. Вардар празен, а поплава има. Значи, што се случува? Со градби и препреки, затнате сите оние природни дотоци преку кои што треба водата да стигне во Вардар. Тоа е едната порака. И уште една интересна порака, вели, како река, како водено корито испадна дека е за обиколницата, односно автопатот. Водата со голема брзина се движила по автопатот. Таква е пораката. И морам ја ова да го прочитам. Со еден од поранешните градоначалници разговара, вели, дека 20 милиони евра чинело решувањето на целата атмосферска канализација и фекална во Скопје. Во моментот, податоците велат дека 1300 километри, околу 1300 патишта имаме во Скопје. Од нив само нешто над 200 километри се регулирани со атмосферска и фекална канализација, или само околу 20%. Тоа се тие информации, и ова само околу обиколницата морам да ви го прочитам. Професорот Јанкуловски, односно Вејановски, се извинувам, вели дека како градежен факултет биле ревизија на основниот проект за обиколницата, тие барале водите да не одат вака како што било сега решено, туку да бидат собирани на едно место и да бидат транспортирани во Вардар. На тој начин може би не би се случило. Зашто дале зелено светло како ревизија? Ревизијата е еден од клучните фактори. Они велат дека не знае што се случило после тоа, откако не им го прифатиле. Значи имаш три институции, имаш инвеститор, имаш проектант и надзор. Имаш извршител и надзор. Вели Вејановски, инсистиравме да се обезбеди тие атмосферски води да не одат ниту над, ниту под патот, односно под обиколницата, под автопатот, туку да се направи проект за да тие води се слеват на безбедно во Вардар. Прва порака до градоначалникот на град Скопје, значи да се преземат итни мерки, се што е во коритото
во централното корито на река Варда, да се тргне од коритото на река Варда. Оваа регулација е направена и треба да биде во функција на евакуација на големите води од сливното подрече на река Варда, а не за туризам, рекреација и така натаму и така натаму. Овие брочиња може да ги однесат во градски парк во езерцата, кај што има местото и кај што нема да го спречуваат беспрекорното течење на водите по коритото на река Вардар. Коритото на река Вардар не е само минор или малото корито. Коритото на Вардар е големото корито. Значи, големите води, дури некои од мостовите, што сега се изградија, не се состојат да ги прифатат водите на кои што димензионира регулацијата на река Вардар, а таа е единствен водотек, тој дел од централното градско подрече, што е димензиониран 1000 годишна вода, значи вода што доаѓа еднаш во 1000 години. Другите регулации во цела Република Македонија се демонизирани на 100 годишна вода. А, мостовите, значи три моста, тоа се стари, те мостове, вклучително и камениот, можат да пропуштат значи, до 1200 метри кубни во секунда. Некои од другите мостови, што сега се изведа, не се во состојба да одговорат на ова задача. Значи, апелот е голем. Не може да се случи како дојдат водите на автопат на обиколницата, значи кога се случило, кога се подигне нивото на река Вардар, овие мостови, овие половни објекти кај ќе одат на камени мост, бариера, да. Така, може да дојде до рушење на едниот мост, па руши на други мостови, излева и на водите и облавоско. Вашиот совет, порака, апел, ако може... Јас неколку пати нагласував денови верија. Прво, да не ви викаат отпосле, туку да ви искористат тоа што го зборував пошто на почетокот. За проекти, за превентива, за значи, студии, анализи. Се случи трагедија што се случи. Нема враќање назад во однос на тоа. Меѓутоа, еве по втор пат, минатата година, Шипковица, Тетовско, сега овдека. И треба дефинитивно да се тргне со комплетни, мултидисциплинарни, стратегиски мерки, елаборати и така натаму, рачистување на каналите. Не зборуваме само за Скопје, аз укажав дека според конфигурацијата, според карактеристиките, многу подрачје во Република Македонија се во опасност. Може би сега Скопје, наредната прилика, веќе есенските дождови, може би на некое друго место, и тоа не зборуваме само ни за поплави, зборуваме и за слечишта, и за одрони, кои прават огромни проблеми. Значи, јас пред некој ден се враќав од Делчево, да не кажам на 10-15 километри патот, односно скоро цела планина е надвисната над патот и е страшно и за гледање. И многу други сегменти, односно сектори патни во Македонија. Значи, сериозно треба да се земат работите во предвид. Се оно што се однесува на климатските промени, на флуктуациите, значи човекот мора да биде подготвен за тоа. Не може да чекаме ние сега дали ќе има или ќе нема, колку врнежи и каква ситуација ќе биде и така натаму. А она што се укажува, дека ете биле 90, па и 100 милиметри врнежи во Скопско. Само да подсетиме, дека и при 30 и при 20 милиметри врнежи, значи предминатата година, па 2010 година, овие населби страда. Значи, дури при многу мала количина на врнежи, што укажува колкав е проблемот, дека е од антропогена природа, значи не е од... Значи, немаше 90 милиметри 2010 година, па на страда повторно имаше поплави, за среќа барем немаше човечки жртви, меѓутоа, луѓето, се сеќаваме, значи, имаше поплави на многу домови и така натаму. Трагедијата се го нагласи, меѓутоа многу значено е, значи, едноставно да можат граѓаните да сватат. Согласно климатските промени, и согласно местоположбата на Република Македонија и целиот регион пошироко, значи овие појави ќе бидат се почисти. Значи во некое време пред повеќе до 30-40 години врнежите со интензитет 3-5 милиметри траеле кратко. Денеска тоа не само кај нас, широм светот се случува да тие врнежи траат долго. Значи овие појави ќе бидат се почисти и се понагласени. Треба да биде треба... по-сериозни превентивни мерки. Значи треба поровните водотеци. Значи, треба се да биде беспрекорно, треба да бидеме подготвени. Ова не се големи реки, Дунав, Амазон, па да имаме неговествување, па да можеме полека да се подготуваме со реки, да правиме заштитни насипи. Оде не, оде мора да биде се беспрекорно, зашто тие се случуваат за 10, 15, 20 минути. Обврската не уште карикатурите за вас, професори, дали ги имаме? Ги имаме на мејл, ги видовте.
Вие, професор Трендафилов, много ви се одвецува ова карикатура. Андонов перфектно е направил. Дрво, ова зелен беше крошната, били зелен. Шумар. Да, шумар. Па и коренче ово. Вас со чадори со дошт. Па добро, до, ама, до некаре. И поклон, е... до половина. Так, так, так. Обично нас географите со глобуси не поврзуваат, со карти и такви работи, меѓутоа може и ова, бидејќи климатологија кај нас изучува како дел од географската наука, така да, тоа е тоа. Благодарим, благодариме за гостувањето. Ова беше емисијата за поплавите. Се надавам дека во иднина нема да правиме вакви емисии, после такви последици нема да имаме. Тогу ќе зборуваме за превентива, ќе зборуваме за проекти кои што ќе се реализираат за да последиците бидат минимизирани. Петри Старачини, Зора Мажовски, Александар Трендафилов, Ивица Милевски.